Во дневникот на регионалната телевизија од 2 ке гледате. Од 1 јули годинава нов тарифник за книговодствени услуги. Во Собранието на Република Македонија продолжи расправата за состав на новата влада. Утре ќе биде укинато екстерното тестирање. За ВМРО-ДПМН укинувањето на екстерното е популистичка антиреформа. Тутунот ни се заканува на сите, речете не на тутунот. Одбележан меѓународниот ден на лицата со мултиплекс склероза. Во Охрид иструва кривични пријави поради дрога. Утре започнува Охрид трчат. Ова се само дело на станите кои ги обработувавме. Останете со нас, започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Од 1 јули годинава нов тарифник за книговодствени услуги. Се укинува екстерното. За ВМРО-ДПМН е тоа е популистичка антиреформа. Утре започнува спортската манифестација Охрид трчат. Комората на сметководители при Сојузот на стопански комори денеска ги представи информациите за работата на сметководителите и преземените активности за подобрување на квалитетот при вршење сметководствени работи и за спречување на нелојалната конкуренција. Нов тарифник за книговодствени услуги ќе има од 1 јули. Цените на сметководителните услуги ќе бидат повисоки. Од Комората на сметководители на Сојузот на стопански комори информираат дека е изготвен нов тарифник на цени со што се одредуваат минималните трошоци за нив. Компаниите кои имаат годишен промет од 400.000 денари ќе треба да платат минимален трошок за сметководствени услуги од 2.000 денари, додека максималниот износ е 61.000 за компании кои имаат промет од 100 милиони денари. Според Комората на сметководителите при Сојузот на стопански комори, овој ценовник е со цел да се регулираат сметководствената дејност и да се намали нелојалната конкуренција. Не донесовме ние ценовник. Цените се слободни, тие на пазарот на овај слободно се формираат како и сите други цени. Значи ние донесовме тарифник со кој кажавме колка ви ќе бидат минималните трошоци за одредена компанија со одреден обем на работа. Воспоставивме прецизирање на минималните надоместоци за вршење на книговодствени услуги, што би значило гаранција и заштита за нас како книговодители, како и за останатите компании како крајни корисници на нашите услуги. Со воспоставување на прецизни правила на пазарот и критериуми за давање услуги кои клиентите ќе дојде до намалување на нелојалната конкуренција, ќе се прецизираат со прецизирањето на критериумите, цената и правилата за постигнување на ниво и на квалитетот како гаранција за сработеното. Така ќе бидат заштитени сите засегнати страни. Најниската цена или најниските трошоци за вршење на подкостените услуги месечно ќе биде 32,50 евра или отприлика 2000 денари. Тоа е почетна цена која што стартува тарифникот. Највисоката, ако ви интересира и тоа, да го кажем, 1000 евра за фирми кои што имаат бруто промет преку 100 милиони. Од Комората на сметководители при Сојузот на стопански комори информираат дека во изготвувањето на новиот тарифник се консултирале со сметководствените бироа во Македонија и врз основа на тоа се изготвени нови цени. Од Комората и со апел до сметководителите да ги почитуваат новите тарифи, а се апелира и до Управата за јавни приходи и до Централниот регистар, доставувањето на сметководствените решенија да можат да го направат само лиценцирани и овластени сметководители. Во Собранието на Република Македонија продолжи расправата по експозето на мандатарот Зоран Заев и предлогот за состав на новата влада. Предходно пратениците го одржа и продолжението на конститутивната седница, која започна на 30 декември минатата година. Со 62 гласа за, претениците го избраа составот на Комисијата за избори и именување на Собранието на Република Македонија. Председател е Илија Димовски од ВМРО-ДПМН. Според формулата, ВМРО-ДПМН во таа комисија има 6 члена, СДСМ 5-мина и по еден пратеник од ДУИ и БЕСА. Седницата за избор на нова влада пак, што започна вчера, продолжи денеска напладне. Сет луѓе од десната страна имаме 26 министерски имиња.
така ни ретија, дека ќе бидат 20 или помалку за да заштедувале. 6 нови министерски места, 6 нови плати, 6 нови службени возила, слеш нови службени надоместоци, репрезентации. 6 нови македонски тамари нема да можат да се лекуваат во странство, почитувани колеги, заради тие лажни ветувања ваши. По 77 години од кога изградена оваа зграда, овие 4 зида не дочекале пратеник сам себе си да се представува за председател на собрание од првата секунда да почне да го крши уставот и деловникот. Не навлегувам во вашиот политички говор. Околу програмата на владата можете да говорите се, но ниту една дискусија од вас, од сите вие, од првиот до последниот ред, тој срам нема да ви испере. Тоа е срам во историјата на ВМРО-ДПМНЕ. Да, се што со години градеа оние ВМРОвци славни за кои што сме учеле сите, вие се тоа го поништите. Говорите за малата Тамара. Човекот кој што е најотговорен, тој ви избега од претеничката група. Седницата за избор на новата влада треба да заврши најдоцна до полноќ, кога треба да се гласа за предложеното решение од мандатарот Зоран Заев. За избор на влада потребни се најмалку 61 глас. Во новата влада, според предлог составот што го достави мандатарот Заев, министри ќе имаат коалицијата предводена од СДСМ, ДУИ и Алијансата на албанците. Законот за укинување на екстерното тестирање утре на собраниска седница. Ова го најави денеска Рената Десковска-Тренеска, која е предложена за министер за образование и наука во новата влада. Десковска додаде дека со оглед на тоа дека е одблокирана работата на собранието, ќе бидат направени сите напори законот да се донесе. Утре ќе се работи ако треба цел ден, сабота и недела имало обичај собранието да работи, така што ќе бидат направени сите напори законот да биде донесен. Доколку не биде донесен, што јас не верувам, мислам дека веќе наоѓаме на разбирање во смисла што денеска видовме одблокирање на комисиите, формирање на комисии, има и резервни варианти како да се реши проблемот. Но јас апелирам до сите луѓе кои што гласаат, сите пратеници во собранието, да бидат конструктивни, бидејќи укинувањето на екстерното тестирање во интерес на учениците. ВМРО-ДПМН е денеска го оквалификува како популистичка антиреформа за политички поени, најавеното укинување на екстерното оценување од страна на новото парламентарно мнозинство, порачувајќи дека тоа ќе предизвика криза на вистинските вредности. Со ова укинување, СДС само ќе им направи контрауслуга на среден и дол крок, бидејќи го враќа повторно на мала врата образовниот процес од времето на транзицијата, кога оценките не беа одраз на знаење, туку резултат на притисоци врз наставниците, влијание од страна на родителите, спуштање на критериумите кои потоа ќе се одразат на пазарот на трудот. Оваа популистичка антиреформа на СДС ќе предизвика криза на вистинските вредности. Децата ќе бидат изедначени само по оценките и нема да се вреднува трудот и квалитетот. СДС, наместо да нуди конкретни мерки за подобрување на квалитетот на образованието, прави чекори од кои потоа во иднина ненадоместлива штета ќе трпат пред се децата и нивните родители. Се намалува бројот на тинејџерите што пушат, но се зголемува бројот на возрастните што ја усвојуваат грдата и лоша навика, покажуваат податоците од истражувањето на Институтот за јавно здравје. Цигарите се секојдневие наречиси половина од возрастните од 15 до 64 години. Иако се свесни дека е штетно за здравјето, а и за домашниот буџет, тие ретко ги користат методите за откажување од цигарите. Поради тоа во Македонија годишно се пушат по 2732 цигари по жител.
Центарот за јавно здравје Битола и оваа година се приклучува во акцијата на Светската здравствена организација за подигање на свеста и борбата против пушењето. Оваа година мотото е тутунот не се заканува на сите, речете не на тутунот. Како да ја постигнеме оваа цел? Како да се помогне во одлуката да не се посегнува по тутун, односно да се посака и да се одлучи за ослободување од тутунот? Препораката е превенција преку сеофатната и мултисекторска соработка, препорачуваат докторите и појаснуваат дека се почесто е појавата на млади пушачи кои земаат цигара враце од разни причини. Ова советувалиште постои од јуни 2014 година, значи функционира советувалиште за откажување на пушење во Центарот за јавно здравје, а е со цел за намалување на бројот на пушачите. Тие покушаваат да запалат или запалат цигара, да не бидат случајно исмејани, ете во смисла некој ќе те искара или не можеш ти самиот да одлучиш. Во таа смисла повеќе другите се вклучени, а инако поединечно сам некој да почне да пуши е многу поредко, а и многу е важна и фамилијата, средината, семејството е еден од најбитните, мислам, најосновна клетка на обштествениот живот, каде што се стекнуваат сите навики, па и навиката за пушењето. Обично велиме, ако некој од родителите, таткото, мајката, братот, сестра или некој повозрасен пуши, и обично и децата од интерес од тоа да видам што ќе ми стане со пушењето на цигара, што ќе доживеам, што ќе почувствувам, и тие почнуваат да пушат. Со примарната превенција, поточно разговори, советување и убедување за избалансирана исхрана, поголема физичка активност, позитивно размислување, хармонизација на меѓучовечките односи, контрола на стресот, рамнотежа, работа, одмор, рекреација, се постигнуваат резултати, да се каже, не на овој порок. Иако кај пушачите откажувањето потешко се практикува врзано за некои митови како што се ако се здебелам, познавачите одговараат, здебелување ќе се случи ако преминете на друг порок, грицки, сладки и слично, во спротивно, само нема да внесувате отрови во организмот. Тутунот содржи 4000 компоненти кои се опасни: алкалоиди, органски киселини, алкохоли, алдехиди и кетони, естрати, амини и слично. Најопасен е кога е во гасна фаза за време на согорување и содржи неколку отровни гасови, меѓу кои јаглерод моноксид, кој формира јаглено хемоглобин во крвта и ја намалува способноста на крвта да пренесува кислород во организмот на пушачот. Она што радува во последно време е што бројката на нови пушачи кај тинејџерите е намален. Одбележан меѓународниот ден на лицата со мултиплекс склероза. Од огранокот на мултиплекс склероза, кој е дел од Сдруженијето на лица со телесен инвалидитет Мобилност Скопје, вела дека потребна е достапност на адекватна терапија. На 1000 случаи на мултиплекс склероза се регистрирани во Македонија. Причината за оваа болест се уште не е позната, но се смета дека можен фактор што придонесува за појава е некоја вирусна инфекција. Сдруженијето на телесен инвалидитет Мобилност денес преку различни активности го одбележа денот на мултиплекс склероза, автоимуна нервно дегенеративна болест од која боледуваат милион луѓе широм светот. Не има нас и дека ние сакаме да се бориме против оваа исклучително фатална болест, која што велам дека поготово во продуктивниот период на еден човечки живот се јавува. Значи не може да се занемари дека тој човек во тие години од 20 до 40 или 50 годишна возраст не може само да седи како билка и да вегетира, него мора да биде продуктивен, ако не физички, тогаш умствено да. И затоа апелираме до целата јавност дека овие луѓе со ова заболување не треба да бидат заборавени и дека треба да се бориме да им се подобри нивниот живот за да може да действуваат они во општеството и општеството за нив. По склоп на проектот унапредување на услугите на социјалната попреченост се реализира услугата Лирикус, во која веќе има вклучено 70 лица со инвалидитет и 70 лични асистенти со цел да се види каков е ефектот на истата. Проектот се состои од три компоненти. Првата компонента на проектот се однесува на воведување на услугата за професионална рехабилитација на лицата со инвалидитет и нивно вработување. Втората компонента на проектот се однесува на воведување на услугата лична асистенција на лицата со инвалидитет. И третата компонента на проектот се однесува за унапредување на постоечкиот ICT систем, односно Лирику системот за социјалните работници, сите професионалци кои што работат со лицата со инвалидитет.
70 лица со инвалидитет и 70 лични асистенти се вклучени во пилотирањето на оваа услуга. Имаме за цел да видиме дали услугата ќе биде ефикасна, дали на лицата со инвалидитет им е потребна. Од она што до сега направено, од анализите, од разговорите со самите лица со инвалидитет, се испостави дека оваа услуга е итекако битна и една од клучните услуги која треба да функционира во Република Македонија. Од организацијата укажува дека се зголемува бројот на заболени од мултиплекс склероза и апелира дека е потребна достапност на адекватна терапија бидејќи се работи за млада популација. Според билтенот на СВР Охрид во населбата Рача пронајдена и подигната за вештачење поголема количина опојна дрога, најверојатно марихуана. Кривични пријави поради дрога и за Скопјанец, но и за Стружанец. На 30. мај 2017 година, околу 4 часот и 50 минути на улицата на Омохридски во населбата Рача, од страна на полициски службеници бил даден знак за застанување на патничко моторно возило Шкода Фабија со скопски регистарски ознаки. Возилото не застанало, туку ја намалило брзината, а двете лица излегле од возилото и побегнале. По преземени мерки во врска со настанот во полициската станица во Охрид бил приведен 65 годишниот СД од Битола. При прегледот во возилото била пронајдена и подигната за вештачење поголема количина на опојна друга, најверојатно марихуана. Се превземаат мерки за пронаоѓање на другото лице и за целосно расчистување на настанот. На 30 мај годинава во 10 часот и 10 минути со наредба од Основен суд во Струга полициски службеници од полициската станица во Струга извршиле претрес во домот на 33 годишниот АГ од Скопје со цел пронаоѓање на предмети кои потекнуваат од кривично дело неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори. При претресот било пронајдено едно мало пакување со непозната тревкаста материја, еден шприц со непозната темна течност, една бела најлонска кеса со мала количина непозната тревкаста материја и една најлонска кеса со 11 шприцови со непозната темна течност, додека во дворот биле пронајдени уште 6 пакувања непозната тревкаста материја. Пронајдените предмети се фотодокументирани и подигнати за вештачење. АГ е приведен за понатамошна постапка. Полициската станица Острога поднесе кривична пријава против 31 годишниот ДМ Острога поради постојање основи на сомнение за сторено кривично дело неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори. На 29.3.2017 година во 23 часот и 30 минути на улицата Пролетерски бригади во Струга од страна на полициски службеници бил извршен преглед над пријавениот, при што биле пронајдени одземени 1,4 грама марихуана. Јавното предпријатие Билјанин извори ги известува граѓаните на Охрид дека од утре 1 јуни започнува летниот режим на наплата на јавниот паркинг простор. Со одлуката на Советот на град Охрид од минатата година во летниот период јуни, јули и август во зона А за 1 час паркирање за физички лица од 30 денари се зголемува за 10 денари и ќе се наплаќа 40 денари, додека зона Б од 20 денари за 1 час ќе се наплаќа 30 денари. Спортската манифестација Охрид трчат започнува од утре со трката на 1000 метри за учениците од основните училишта. Иван Цветковски, председател на Асоциацијата за спортови Спорт за сите, сите за спорт, вели дека манифестацијата започнува токму со најмладите, бидејќи една од целите е нивно вклучување во спортот. Од утре стартува спортската манифестација Охрид трчат. Со почеток во 10 часот започнува трката на 1000 метри за учениците од основните училишта. Иван Цветковски, претседател на Асоциацијата за спортови Спорт за сите, сите за спорт, истакна дека со оглед на тоа што една од целите на манифестацијата е да се вклучат и на младите во спортот, манифестацијата започнува токму со нив. Ние затоа ова година, значи осим неделата каде што се главните трки, ги имаме другите два дена, во првиот ден на 1 јуни школската трка. Таму ќе имаме околу 300 ученици од основните училишта. Во саботата ќе биде експото. Експото, за граѓаните да знаете, дел каде што се издаваат стартните пакети. И тоа ќе биде во Дом на култура, Глигор Прличев. Меѓутоа, пред платото на Домот на култура ќе имаме активности.
со водител, со музика исто, ќе организираме полигони за атлетика и тогаш ќе поставиме балон капи кои што ќе ги користиме и наредниот ден. Ке ги изненадиме најмалите, ќе донесиме едно воздушно човече кое што ќе им биде интересно. Трката ќе се одржи на Кей Македонија со старт пред споменикот на Ден Долар, а крајот е предвиден пред споменикот на Свети Кирил и Методи. Овие неколку дена сакаме да е празник на спортот кој е многу важен за психофизичкиот развој, додава Цветковски. Цел фокус ни е на градот и на граѓаните. Значи, нормално и војнина ќе биде тоа, меѓутоа пред се сакавме да направиме активност која што ќе ја прифатат граѓаните, од најмало да не големо, и тоа го чувствуваме. Јас сум убеден дека тоа во недела, значи во деновите на Охрид трчат, посебно во недела, и ќе го покажеме на јавност. Инаку, според последните податоци на порталот Smart Club, до сега пријавени се 187 учесници, што потенцира дека голем интерес за оваа манифестација. Главните трги ќе се одржат на 4 јуни, каде што се предвидени градската трка од 10.000 метри, рекреативната трка од 5.000 метри и тимбилдинг трката од 5.000 метри. Во дневникот на Од2 следува временската прогноза. Времето денеска ќе биде сончево и топло со мала облачност и со слаб до умерен ветер од северозападен правец. Утринската температура се движи од 6 до 13, а дневната од 27 до 32 степени. Во четврток ќе преовладува сончево и многу топло време со максимални температури до 34 степени, но попладне во планинските подрачја ќе има услови за појава на краткотраен дожд со грмежи. Од петок попладне ќе настапи позначително дестабилизирање на времето, па во наредните денови на повеќе места ќе има пороен дожд и грмежи. Локално процесите ќе бидат поинтензивни во форма на невреме со интензивен пороен дожд, појава на град и засилен ветер, особено во петок и сабота. Почитувани, на регионалната телевизија Од2 го следевте дневникот. Останете и понатака со програмата на Од2 телевизија.